Еве, пуштам камера, се снима. Тука сум. Чао, чека, таму си, добро. Уживай, да. Добро. И тоа, беа среќни дека ќе почнат во живо од понеделник и вчера стигна информацијата дека Министерството за здравство не им дозволило сепак да... Иако се 10 деца се в училница. Така, така. Тоа ми е несватливо малко, ама... Не знам што да кажам. Искрено, делува дека се шири многу преку деца. Значи, знам за неколку случаи кај што пријатели што многу внимавале, сепак се разболеле, најверојатно преку нивните деца. Така што, не знам што да кажам. Тешка одлука у секој случај. Да. Ние чекаме 1. октомври, па да видим. А вам во Монтреал како ќе биде? Таму се пуштија, значи почнаа да работат и појдоа децата во школа. Е сега Квебек е малку различен од Торонто, од Онтарио. Во Квебек нема рестрикции, во Торонто е порестриктивно и дозволуваат и онлайн и физичко присуство. А бројките што кажуваат таму? Што ти кажам, знаеш, бројките можеш и вака и така да ги читаш. Делува дека кај нив нема некој голем втор бран, значи за разлика од Америка, поштедена е малку Канада, ама колку е тоа резултат на политика, колку е резултат на таа, нели, среќа како ќе ти се падне, дури има нешто што се вика имунолошка црна материја, значи нешто што ги прави некои држави поподложни на епидемијата од други, кој знае. Дали, биде, на север... и јас имам двајца пријатели кои работат во Кина. И во неделата се слушнав, мениот е неговото ове, местото кај ше живее на некој 150 километри од Вухан. Така. А другиот е работи во Пекинг. Во Кина последниот месец дена нема нов заболен случај на коронавирус. Да. Ако во Кина успеа тоа да го направат, знаеш, јеби га, не знам што да речам. Види, бројките се конечно малце од малце логични. Предходно ептен немаше логика во бројките, ама како што го открија овој Т-цел имунитет, значи имунитет на Т-клетки, излегува дека тоа е причината заради која вирусов оди до негде и прегорува. А во различни држави имаш различен тип на Т-цел имунитет. Така да веројатно тоа што се случува е некои земји го прегореле од прва, а други имаат два брана затоа што немале доволно од тие Т-клетки што се борат со вирус. Кој знае? Не знам. В секој случај, не е време за екстремни мешани. А кажете ми, може ние тројцата да се видиме од понеделник еден ден? Или сакате вака на Zoom, или сакате во живо, за да видиме некои наредни чекори после се тоа? Да, за било как? Мене Zoom ми е по-добро, ама ако треба, можам, значи, петок најдобро. Здраво, Зиво. Добар ден. Касаме заради мене, само се извинувам. Не, се надеваме дека не е ради вас, така да. Добро. Прашувам само. Се слушаме окей, така? Да. Министерката да почекаме, не знаме да почнаме. Како сте вие, председателе? Добар? Ништо добро. Вчера бев гостин кај вас, кај вашата сопруга. Разговаравме, не знам дали ви пренесе. Сефте ли одиш? Сефте? Да, сефте. Никогаш не сум бил натаму, така да. Предпоставам, гледаше кога ја не сум дала хора помидаш. Мо, не, така бев поканет од вашиот кабинет. Се шегам. Идаше удав амбиенте тоа тамо. Мислам дека твоја продукција и Курано снимаше некој работи тамо, одлучен амбиенте. Ако не сте снимате, што има удава околина. Да, убаво. До кај сте се приказниве? Приказниве, па, сам приказниве ќе ги шифтаме во нешто друго. Ќе работиме проект заеднички како bedtime story се вика тоа, како кај нас немаме нито едни тако издржан проект на приказни, приспевни приказни за деца и можеме тоа да го почнеме, тој ќе биде од еден. После ќе почнеме уште еден заеднички некои апликации за аудиобукс. Кажи ми, што е разликата меѓу овие стари приказни? Што е разликата? Приказни? Разликата овие, новите што ќе ги правиме ќе бидат приказни за деца, приспевни.
Овие претходно не беа. Овие беа приказни, беа повеќе за кој збор да потребуваме да мотивираат. Беа приказни пред се за девојчиња и беа приказни за девојчиња и генерално беа насочени кон девојчиња. Така колку некои 30 мислам, не знам колку направивме, некои 20-тина. Мислам дека е сосем доволно за таа фаза и дека се понатаму би се движеле. Софијата ми кажуваше дека проди пуштава тие приказни на некој од дечиња што ги има колешки терезини, а малешки се и веднаш заспивале. Тоа не, не. Целта не беше така, спинувате председателе, спинувате, може да ви се само љубоморни на успехот на вашата сопруга, да, да, да. Здраво за министерка. Па мислам дека одеме во живо и мислам дека веќе можеме да почнеме. Да. Добре. А најбрзо се сакам. Извинувам да... само една секунда, се извинувам, јас ова го пуштив лајв. Има тука уште еден скриен акаунт. Кажете ми кога да почнеме. Само една секунда, извинете. Да, во ред. Може. Добре дојдовте на сите. Мене ми е чест во име на невладината организација Бигет, што е представа Центар за иновација и дигитална едукација. Да ги поздравам сите учесници на денешната трибина. Денешната тема е дигитализација и образованието и од имаме, како во ведничар, кога биде пред, имаме многу влијателни гости, како во ведничар во дискусијата ќе биде председателот во Постело Кандаровски, тука е министерката за образование Мира Царовска, имаме представник од ОФО, Пеце Талески, и имаме, како да речем, еден активист и научник Никола Астик. Кој се правилата на игра за денешната трибина? Јас би сакал да начнам три теми. За сите три теми ќе дадеме, ќе посочаме еден почетен говорник, секако дека сите останати може да се приклучат. А потоа ќе преку социјалните медиуми каде што се пренесува оваа трибина во живо, ќе пробам да сублимирам и прашање да ти се постават од публиката која што не следи. И со тоа се надевам дека ќе успееме во предвиденото време да ги покриеме најзначајните аспекти на нашата денешна трибина. Е сега, ред најпред да дадеме збор на воведничарот да ги представам малку учесниците во трибината. Но јас би сакал воедно да се загрееме, па веднаш после моето кратко представување ќе го замолам секој кој ќе го представам да проба да го опише македонското образование со три збора и да избере еден збор кој ќе опишува со состојбата на македонското образование и неговата дигитализација. Чисто за да нели испробаме техниката и нашата интеракција. Прв говорник денски ќе биде министерката Мира Царовска, та е актуелен министр за образование и наука, но поради предходното работно место има голем искуство и со рандитски развој и со градење на политики кои што се поврзани, кои што влијат на обштеството. Ама јас мислам дека таа најмногу сака да се представува како активист, како градински активист, кој што е од некој минато време. Па, три збора плюс еден збор од вас. Прашината, ви благодарам за поканата за учество на оваа онлайн конференција на многу значена тема, посебно во ваков особен период. Ако ме прашате да го опишам нашето образование во еден збор, не знам дали во моментов ќе можам, ама можам да кажам дека имаме многу ресурси и многу потенцијал кој што треба да го искористиме во наредниот период. Вториот дел кој што го поставивте како прашање, кој што се однесува на тоа како ја го гледаме дигиталното образование во нашата држава. Да. Така, ако добро ве слушнав. Да. Да. Дигиталното образование, може да кажеме, го гледаме во зачеток. Сме имале време во кое што сме можеле побрзо да действуваме, за да не кажеме дека можеме да имаме едновремено и долго дигитално образование, може да кажем сме во зачеток на истото и сега натаму многу побрзо треба да го трансформираме образовниот процес и сите онлайн алатки да
COVID периодот ги воведеме во нашето учење во училност и надвор. Благодарам. Втор учесник во трибината ќе ни биде Пеце Палески. Пеце Палески ми доаѓа од КОФА. Тој е продуцент, но и раскажувач на приказки. Пеце, три збора за нашето образование, еден збор за дигитализацијата во образованието. Се сеќавате, мислам, сте биле, да речеме, во Пробишти или во Кичево, или овие сите наши градови, како изгледат во предградијата на тие градови. Сите се, еден куп куќи има, најголем дел се нема отарени, најнашо негде се правува некоја зграда, меѓутоа заедничко сите се недовршени. Ако постои убавата зграда, сигурно нема влез и сигурно не се поврзани ни со други. Таков е нашиот образовен систем. Некои немаат прозорци, некои немаат врати, ме разбирате. Има еден куп примери кои што се многу добри. Меѓутоа сето тоа не функционира, сето тоа не е обличено во еден систем кој што личи на нешто. Тоа е метафората за македонското образование во моментов, а дигитализацијата, мислам дека е, можда е патетична, ама единствена шанса ние да негде да се, ако успееме да го фатиме, тоа е во на современ свет во образованието, тоа е да пробаме сериозно да се зафатиме со дигитализација и реформа на образование. И на крајот, кој е, јас сум во образование скоро 20 години, работиме разноразни нешта. Меѓутоа е прв пат пред за почеток на школска година некој да разговара за образование и за контент. До сега идејата, присуството на образованието, јавността веше, се правеше муабет или за дрва, или за мазот, или за малверзација во купување на дрва и мазот. Ме разбирате, или кога некој тие началниците или директорите ќе беше сменет. Јас не се сеќавам некој да се разговарало, оке, шо, која е целта на македонскиот образовен систем, што ние сакаме да направиме со тоа. Представате се, радеме збор понатаму повеќе. Така да благодарејќи на ковидов имаме прв пат шанса да се фокусираме на што е суштина на образование. И конечно третиот учесник во трибината Никола Стиков. Никола Стиков е професор во Монтреал, во Универзитетот во Монтреал. Последната година е во Македонија како визитен професор на Финки и практично на што ме поврзува мене Никола Стиков и Пеце Талевски е иницијативата Наука за деца, заедно работиме на неа. Некој не знам интересен факт за Никола е дека Никола е нашиот прв дипломец на Стенфорд, ако добро паметам. Никола, три збора што го пишуваат македонското образование по тебе и еден збор за состојбата на дигитализацијата. Фала Владо за убавите зборови. Значи, ние почнавме со една стара наша изрека, а тоа е се учи теле, а не вол. И се надевам дека сите ќе разберат како што треба. Тоа што ќе го инвестираме во нашите деца сега ќе ни се врати 10-крат. И дефинитивно нашето образование е сиромашно. Меѓутоа, како што рече Мила, крие потенцијал. Впрочем, и јас и мојот успех е продукт на ова образование тука. Јас имам завршено во Браќа Рибар основно, во Крчагин средно и имам многу наши луѓе кои што благодарение на овој образовен систем, таков каков што е, успеале да се пробијат во науката и во многу други гранки. Кога се случи кризата, рековме дека ова е можност да направиме нешто поинаку и да не бидеме назад од остатокот од светот. Да направиме една реинвенција. И со сопругата разговаравме за тоа што би можеле да постигнеме, затоа што и таа организира работилници за деца, и решивме дека е убаво да се создаваат ресурси кои што ќе бидат на дополнување на веќе постоечката настава. И оттаму се роди наука за деца. Сакавме да покажеме дека со многу малку пари и со многу пасија и ентузијазам може да се постигне нешто ново и скок во квалитетот на образованието. Добро, благодарам. Конечно, само да се представам на кратко себе си. Јас се викам Владимир Трајковиќ, работам како професор на Финки. И тоа последните десетина години, како кажеме, волонтирам, а сум поосмивач и иницијатор на голем број на невладени организации. Едно од тие, впрочем, беше невладината ваа што го формираше Финки. Моментално организатор на оваа трибина е Дигета, тоа е невладена која што сака да помогне во дигиталната едукација со иновативни процеси и постапки. Па, председателе, мислам дека дадовме убава, така ја представивме атмосферата и представивме ставовите на учесниците во трибината и сега е прав момент за вашиот воведен збор. Повелете. Хвала што не ми дадеш да кажам три збора за првото и еден збор за второто. Во присуство на актуелниот министер за образование, да не мислам дека критикувам нив и јас сум продукт на тоа исто образование. Целиот образовен циклус во мојот живот сум го поминал од градинка до докторат тука. Па не мислам дека нешто крупно ми фали, јас се согласувам со што Стипан го кажува,
дека многу луѓе од нашето образование успеале на најдобрите светски университети да завршат. Са скоро сигурно е дека да биде нашето образование поручено на многу повеќе луѓе кои ќе успеале на најдобрите светски университети. А ако успеале само некои со стварно екстраординари. Многу други луѓе не успеале затоа што излегле со поголични знаења. Како полупрофили од образованието на крајот на циклусот. Во секој случај, поздрав на сите и благодарам што ми давате можност да се обратам на оваа трибина, каде што се разговара за визици поврзани со дигитализацијата, образованието и трансформациите кои нужно не очекуваат да во една област. Тоа е некоја што се случува со COVID-19, за да се охрабриме да организираме работа за која претходно или сме сматрали дека не сме подготвени. И нека се уште не дојде на времето и дека е веднаш. Ома другите не едно рекорд дека не одавна ли беше практично, не замислило дека можеме да организираме настава онлайн, но од малку наано, приликите на терена, како и сите други во светот, да ги откриеме сите нови опции кои ги нуди дигитализацијата, и сакале не сакале практично попросилно да мигрираме онлайн. Практично новиот начин на работа, а не само во образованието, не стара и во бизнесот, не стара секојдневие. Бесспорно е дека спроведувањето на наставата преку дигитални платформи остава предизвик, да се задржува со мали ресурси како што сме ние. И за овие кои изведуваат наставата, но и за учениците и студентите, за родителите практично за секој од нас. Тоа што сме во последно време многу интензивни дебати во со дигитализацијата на образованието. И со оглед дека сме сега во процес на трансформација, јас мислам дека е вистинскиот збор транзиција од традиционалните кон новите методи на настава, се разбира дека има огромен простор за наше продолжување. Генерално, дигитализацијата на образованието отвара изворедни можности за олеснување на образованието за сите граѓани, и нашите досегашни искуства на кој мора да се скористат и по завршување на кризата со COVID-19, зашто да бидам искрен, не верувам дека тоа се случи баш 100%, бидејќи кој ќе заврши кризата, секој од нас, не само институциите, туку и поединците, ќе се биде вратно се врати на старите матрици на разнесување, барем нешто вратно, ако остава тоа ќе биде, тоа биде бенефит од оваа пандемија. И дефинитивно јасно дека вратата за влез на дигиталното образование ќе остане широко и треба уште од сега да замислуваме за најдобрите модели и решенија. Натаму, постојањето на дигитални ресурси кои ќе бидат достапни до секоја дете на секоја време, ќе бидат од помош во создавањето на она што велеа дека инклузивно образование. Достапноста на образованието за сите и надвивање на физичките бариери е според мене неверојатен бенефит за секој индивидуа и за општеството во целина. Затоа треба да бидеме подготвени да инвестираме во информатичките технологии и да ги развиваме дигиталните алатки. Во пред се и нас е генерално зборувајќи да работиме на дигиталната писменост. Неспорно е дека дигитализацијата во различни сфери на животот се врши и предходно, некаде со понар, некаде со поголем интензитет и ефекти и успех, но сегашна ситуација навистина ни овозможува нејзино радикално ширење. Ја не знам дали затоа што ја припаѓаме на последната генерација, но наистина не сметам дека идејата на образованието ќе биде само дигитална. Процесот на образование, знаеме се, има и социјална димензија и ми се чини дека во човековата природа потреба одлучување и низ непосреден контакт. Разбира не го спорам фактот дека дигитализацијата во образованието ќе отвори нови перспективи и можности со тоа предуслови за напредок на целото општество. Во прилика би сакал да ги познавам активностите и на граѓанските одружения, на научниците, на професорите, на информатичарите, на сите останати, да направија многу за зголемување на обстините за научени. Во овој процес јас мислам дека е нужно да постои партнерство на државните институции со учените луѓе, со граѓанскиот сектор, со се да изнајдеме решенија кои ќе бидат засновани во потребите на граѓаните. Кривилањето на политиките не сум поволен со гледнице, мора да биде фанасичен процес. Каде што държавата ќе има постојана комуникација со експерти и со луѓе кои посадуваат практично искуство. Ви поздравувам на порите на сите фактори во земја, кои се насочени кон протекување на дигиталната трансформација на мојството образование и на вовно проголување. Гледам дека сите релевантни чинители
кои може да придонесат и насочат своите напори во согледување на предизвик на начин дигитализација на образованието. Ова ќе биде секако и е извонредна можност и за професионалци, и за креативци да продолжат да ги развиваат дигиталните навики и содржини, што тоа придонесат за дигитализација не само во образованието, туку и во останатите сфери на живењето. Позволете ми на крај да ви посакам продуктивна дискусија и убаво заклучоци на крајот. Благодарам. Благодарам, председателе. Благодарам, доколку имате време да останете и да се приклучите и понатаму во дискусијата на одредени теми, доколку најате. Благодарам. Е, сега, првата тема, мислам дека е само по себе веќе очигледна и првата тема ќе биде насочена кон нашата министерка за образование и наука. Тоа е темата за предизвиците кои што ги носи дигитализацијата. Пошто ова премногу обшта, ќе ми дозволите да дадам многу краток вовед. Прво што ни е потребно, веќе го спомнавме, тоа е постои потреба од обединување на различни иницијативи, на различни знаења и постои потреба на координација на неколку процеси. Јас колку што знам, постојат процеси кои што се поддржани од УНИЦЕФ, Министерството за образование, постои процес кој што сме овде денеска собрани, тоа е наука за деца, постои телеучилница и се во изработка е виртуелна училница која што се работи под покровителство на ОХО. Постојат голем број на можеби индивидуални чинители кои што имаат некакво знаење, тоа треба да се координира. Од друга страна, имаме проблеми со инфраструктура. Доколку користиме дигитално образование, кој треба да обезбедиме некаква минимална инфраструктура на сите наставници, например, во секоја школа. По трета страна, постојат средства кои што може би, ева колку што знам, дури со повикот кој што е сега актуелен за во октомври, Националната агенција дава приоритети за дигитална форма на образование. До сега приоритетите на Националната агенција е многу битен фактор, затоа што најголем број од донорските средства што доаѓаат од Европа се сливаат во образованието преку Националната агенција. До сега некако дигиталното образование не беше во фокус. И сега имајте предвид дека ова многу крупен залак со многу предизвици. Јас практично би сакал да ве запрашам како вие ќе се зафатите со нив. И посебно дополнително би сакал да ве замолам да упатите порака кон наставниците. Зошто? Тоа што наставниците како никогаш до сега треба да бодат сметка за здравјето, не само физичко и ментално на своите ученици, треба да користат технологии за кои што не ни знаат какви дигитални компетенции имаат, затоа што до сега кај нас не постои некаква алатка во која што од наставниците може да се ги проверат своите дигитални компетенции. Треба да имаат притисоци од родителите, од сите останати чинители, имаат притисоци од менеджментот во школите, ако сакате, и дополнително не знаат што да прават. Немаат никакви насоки. Тоа е пораката, имајте ги впредвид сето ова што го кажа, што вие би упателе кон наставници. Благодарам на прашањето. Начнавте многу од предизвиците кои што во моментов имам, во изминатите десети на цена, толку трае, да речеме, мандатот до сега, но секако дека ова прашање на дигитализација, кој што го работам во последните 10 дена, ќе биде фокус и во наредните 4 години. Зошто? Јас, како човек, прво не сакам да создавам празен од. Ако нештото сега го правиме за да планираме состојба на COVID, тоа исто го треба да остане како стекнато добро и понатаму да се користи во училниците како дополнителна алатка, но исто така, секогаш треба да сме свесни дека онлайн учењето понатаму може да ни станува и дел од нашето учење, може би не од дел од описменувањето во најнижите одделенија, но секако дека во средните, во високото образование може да се користат многу поактивно кога немаме COVID. И токму затоа сакав да во овој период ги соберам сите токму оние знаења кои што били имам во изминатиот период, се појавуваат ад хок или како иницијативи на различни групи, ги обединим. И ние ќе имаме многу скоро јавна презентација на една национална платформа за учење од далечина. И многу сум горда што таа национална платформа сепак потекнува од национален капацитет, како што е ФИНКИ, затоа што велиме високото образование служи на другиот дел од образованието во нашата држава. Така треба работите да се градат и така тие стануваат одржливи.
Јас сум навистина благодарна од целата екипа која што со мене интензивно 10 дена и со мојот тим работи и јас сум сигурна дека ќе имаме многу добар продукт. Зошто? Зашто бараме да биде лесно примени, ќе биде еден единствен и во континуитет ќе ги обучуваме наставниците за користење. Дали ќе биде совршено користењето на оваа платформа на 1. октомври? Не. Мислам дека секој разумен човек знае дека се има свој процес на учење и стекнување на вештини. Зошто сме пропуштили да тоа го направиме? Јас не би сакала да коментирам, сепак во нашето образование многу предизвици постојат и онака и без потреба од дигитализација, како што се инфраструктурни прашања, санитарни јазли, дидактика, континуирана обука на наставен кадар и нужни кариерен развој. Така да тоа е еден дел кој што е секако мој фокус, но дигитализацијата нема да ја отфрлиме како нужна потреба сега и да ја заборавиме, туку во континуитет ќе ја одржува. И сега, освен што имаме една национална платформа, предизвиците за пристап или конективити, пристап до интернет, пристап до IT уреди, ова е и да сакаме, не можеме за 30 дена да ги создадеме одеднаш, правиме максимални напори со сите оператори да обезбедат максимално добар интернет, да видиме до кој процент ќе го оствариме онако што ни е зададено како таргет, и исто така тековно да осовременуваме IT уреди во училиштата и за децата, за да може да кажеме дека дефинитивно сите деца попатени со можноста за дигитално образование во даден момент по инцидентна причина или како континуитет во својот образовен процес. Последната работа е дека наставниците навистина не се голем дел од нив обучување. Но знаете, сфати дека сепак има капацитет на околу 30 до 40 наставници наградувани, самите тие се големи ентузијасти и сакаат да воведат ваков тип налатки во образованието. Денеска, до сабота, тие се на мастер тренинг, мислам дека ја користиме и салата на Финци, и тие ќе станат мастер тренери кои што понатаму ќе треба да го спуштат на нови 3000 нивни колеги, своето знаење, како се користи платформата и како се креира лекција во самата платформа. Тие 3000 понатаму ќе треба за период од една недела да спуштат во своите училишта обуки на наставниот кадар, за да полека сите се запознаат со самата платформа. Исто така, децата понатаму ќе видат или учениците ќе видат контактирани од нивните наставници за да исто стапат во контакт со самата платформа и таа ќе биде јавно промовирана за да ги потикне учениците и пред наставниот на почетокот на наставната година или училишната година да може да ја искажат малку платформата која што ја спремаме секако за нив. Но за да ние сега ги пресретнеме тие предизвици на немање на пристап на сите деца до IT уред, до интернет и така, велиме комбинираме. Имаме можност за печатење на материјали од една страна и контакт со наставникот, од друга страна детето може би и може да биде физички присутно во училиштето додека наставникот држи онлайн настава. И третото не помалку важно е дека со националните телевизии преговараме да оние часови кои се 15 минути кратко снимени да одат по распоред на телевизија за да може да комбинираме пристап за сите деца. Велиме ова го стартуваме или е стартувано, нема јас да си ги земам кредитите за мене. Навистина мислам дека се труди држава постојано да дигитализира, но сега на еден поорганизиран начин и фокусирано ќе се стремиме да оваа онлайн платформа за учење остане жива и во континуитет да ги обучуваме и наградуваме наставниците кои што активно ќе ја користат и кои што ќе ја креираат многу лекции од нивниот предмет во самата платформа, затоа што тоа е предизвикот. Не толку двонасочната комуникација, предизвикот туку креирањето на лекција за платформата. Јас сум сигурна дека со нашите меѓународни партнери, кои што секако создале едуино платформа, што е важна, да сега тоа се интегрира во националниот капацитет на национална платформа и да може да се искористат сите создадени ресурси. Ние не сме исклучиви во позицијата. Напротив, се што знаеме треба да обединиме и да. Односно, што е мојата порака кон наставниците, дека навистина ќе ми биде значено, да тие покажат сега не само интерес, туку и лична заложба да имаме квалитетно образование во период на COVID. Јас велам секој оној кој што сега се вложи од себе, кој што ќе даде и повеќе од тоа за што е платен во даден период, тој вложува во националната гордост, кој што треба да создадеме дека на образованието, јавното образование, во училиштата, основни, средни, високи, да речеме високото образование, понатаму ќе видат наша гордост. Не само што мораме да постигнеме и треба да постигнеме повисоки резултати на меѓународните тестирања, туку треба да покажеме дека наставниците значат, дека наставниците се оние кои што се клучна алка
за да ние кажеме дека имаме квалитетно образование. Не програмите од БРО, не само учебниците. Наставникот е оној кој што е трансмитер, оној кој што го пренесува знаењето и кој што создава личност, кој што создава граѓанин, кој што понатаму треба да се соочи со сите предизвици на живењето во текот на нивниот живот. Од друга страна, треба да создадат ученици кои што брзо може да се адаптираат на потребите на пазарот кој што ги бара во даден момент. Така да тоа е навистина тешка задача, јас ќе ги почитувам и ќе ги следам нивните препораки за подобрување на образованието, но ги барам како позадина, како некој кој што стои позади мене кој што пака да даде во овој образовен систем, затоа што мислам дека едно ме во депресија во тој систем. Дека како ете лошо е, па не може подобро. Велам, не сите ние сме излезени од овој образовен систем. Значи, потенцијал има, дајте да искористиме се што имаме, да вложиме малку повеќе напор, да видиме дека таа визија е остварлива и да заеднички се движиме кон неа. Исто и за родителите. Со тоа што постојано ќе кажуваме дека образованието е лошо и ќе бараме надвор подобро, не создаваме вредност за државата, ниту вредност за нашите деца. Со тоа го уништуваме. И оној започна процес на подобрување. Така да дајте заедно и ние да вложиме и родителите да вложат и наставниците да вложат и да направиме еден добар пакет на образование кој што ќе биде наша гордост. Благодарам. Јас ако убаво разбрав, ова значи дека во идниот период ќе се работи на враќање на дигнитетот на наставникот како личност и на сослушување на тоа што тој има да каже наставниот процес и тоа ќе биде вклучено во образовните политики. А не знам дали останате учесници во трибината би сакале нешто да се надоврзат, поврзано еве на пример со потребата од дигитални едукативни материјали, тоа би можел да го каже Никола, или пак Пеце да зборува за искуството во градење на така на соработка со телевизиски куќи и како тоа се координира. Или да преидеме на втората тема. Па тоа што дискористам да праша министерката, тоа значи дека ќе почнеме со тебе училници или како ќе биде? Да, знаевме дека имавте премногу работа, некој ме права во недела, така го ставивме за иднава недела да ве контактираме на таа тема. Ние сме спремни, не го доставивме барањето што беше како гледаме на развојот, но тоа така достанува кога вие ќе најдете време да пробаме да ги може би да ги расчистиме некои отворени прашања кога те ученици како потешка на тој неформален систем на образование може да биде наредниот период. Да, прашањето е на место таа семинатата година како те училница има свои добри и лоши секако согледувања од различни засегнати страни, таа не е финансирана од државата, таа е финансирана од страна на УНИЦЕФ. И е важно дека УНИЦЕФ паралелно снима во училиштата свои часови кои што може да ги стави на едуино платформа и тие истите сакам да се емитуваат. Немаме, да речеме, за друг тип на можеби едукативни содржини, можеби да разговараме, но ако часовите се веќе снимени и се поставени на платформа, се 15 минути, во распоред можеме да ги поставиме и на телевизија. Додатно, тоа се преговори кои што тежат, јас тука не би сакала како конечна позиција ова да го поставам, но за ТВ училница тоа е програма финансирана од страна на УНИЦЕФ и за тоа не би сакала јас да кажувам дали е да или не, но за друг тип на едукативни содржини кои што ни се потребни и тоа како би сакала да разговараме и да видиме како ќе го надополниме нашето формално образование со други форми на неформално образование и тоа преку телевизија како медиум кој што е најдостапен до сите деца во најголем дел да речеме деца во нашата држава, но да направиме установ и да. И тоа што го рече Владо околу дигитализацијата на образованието, верувајте, сите сме соочени со исти предизвици. Значи, јас предавам во моментов на дистанца во Монтреал и многу слични прашања што сега се поставуваат тука ги имаме ние. И на ниво на факултетот, и на ниво на универзитетот, и на ниво на квебечката влада. Така што мислам дека е многу важно и ова што го рече министерката, дека не треба да се подценуваме. Сите сме некако фрлени во исто купче и се обидуваме да направиме нешто добро. Она што мислам дека е многу важно е дека често мислиме дека сме хендикепирани заради пари. Па добро, ние сме сиромашни, немаме што да направиме. Меѓутоа, во дигитализацијата на образованието, мислам дека многу работи веќе постојат и треба само добро да се прилагодат. И мислам дека тука треба да одиме со ресурси кои што веќе постојат, да не измислуваме топла вода. Например, ако нешто е објавено под Creative Commons лиценца, ако нешто е објавено под лиценца што дозволува да се прилагодува, ресурсите кои што се потребни за да се прилагоди материјалот се релативно мали. А од друга страна, добиваме знаење кое што не е само локално. Можеме да искористиме ресурси од секаде, од целиот свет и со мали ресурси да ги прилагодиме за да можеме да ги искористиме во наставата. Јас како научник, најважно ми е научните содржини да допрат до деца,
и затоа ја создадовме нели наука за деца, меѓутоа мислам дека тоа може да се генерализира и на многу други наставни единици. И мислам дека еве оваа тема ќе заокружим убаво со еден коментар, не прашање што го добивме од тие што не гледаат по социјалните медиуми. Тој вели, коментарот ми доаѓа од Тамара Ќупева, вели тргнуваме во голем притисок, исто како и најразвиените земји. Ниту една земја нема целосна подготвеност поради неизвестност на состојбата. Одговорно тврдам со целото свое искуство и професионален капацитет, дека треба желба за промени, лидерство, чувство за одговорност кон децата и многу работа. Во моментот тој импулс постои, го имаме и сега е потребна поддршка од пошироката јавност и од родителите. Со тоа, мислам дека убаво ја заокруживме првата тема и можеле да продолжиме со втората тема. За втората тема, ајде да кажеме, воведен дискусија би дал ПЦ Талевски, а таа тема би била дигитализација како шанси за реформа. Значи, веќе спомнавме дека постои потреба од содржини, дигитални содржини, дигитални ресурси воопшто, и алатки, не само содржини, кои ќе бидат пристапни на јазиците кои што се говорат во нашата земја, ама дали реформата значи само таков едноставен процес на дигитализација? Дали може би ова шанса за нешто повеќе, освен чисти дигитални содржини? Веќе министерката најави дека можеме да зборуваме за, и председател во Обедниот збор кажа дека можеме да зборуваме за нов начин на кој што треба да се третираат и педагошките аспекти. Така да, мислам дека ова убава тема за втора дискусија, за почнување на една втора областна дискусија, па Пеце, повели твој отстав во однос на овие прашања. Види, за среќа не сме ексклузивни кои ќе кажеме дека образованието е во криза. Сегде во светот образованието е во криза. Тоа е едноставно затоа што не можеме матриците на кои што се темелиш образованието, а како процес кој што ние го знаеме, тоа е релативно нов. Мислам, историски го знаете, тоа е пруски модел на образование кој го направиле за да може да го победат Наполеон. Така да единствено понатаму американците само се потрудија тоа да го приспособат на тој америчкиот модел за фабричко производство. И за жал, нас не требаше ковидот да ни се случи за да се фокусираме на тоа и да решиме да поимот ученица е застарен. Поимот ученица, кој што ние го знаеме сега, сепак може би последниот модерен артефакт. Не разбирате? Ово покажа дека, а тоа го покажа дека практично со тоа дека државата го губи монополот на училницата и местото каде што се држи целото знаење. Се цело знаење е негде на интернет таму. Прашањето само како ќе ги замениме учителите кои што на некој начин го толкуваат знаењето и го подичуваат како да се стигне до тоа знаење. И мислам дека најголемиот предизвик е сега како би требало новите учители да изгледат. Зборување за образование од моја страна, морам да ви кажам, е поите футуристички занает. Ние треба да предвидиме како каде ќе ни се движи обштеството на еднибе 10-20 години. Така да во тој дел мислам дека дури категориите за кои што ние правиме муабет ни се малку застарени, правиме муабет за училница. Та училница се во нашите глави веќе не постиме, разбирате. Во тој дигитален свет училницата е некој друго место кој што ние не можеме да го поимаме. А другата е наша основа на секој образовен систем. Која ќе се спомне образование, сите зборуваме за писменост, меѓутоа писменоста, идејата за писменост сега се сменува. Кога разговараме за писменост, тоа беше она, знаеш, нумеричка писменост. Треба да ги научиме бројките, треба да ги научиме и буквите. Меѓутоа, мислам дека овај дигитализацијата понуди некои нови потреби за образование. Се може би малко и ќе ви звучи чудно, а што го правим, може би малко и на спекулативна и филозофска категорија, меѓутоа да, ако сакаме да правиме муабет за образование, јас би сакал да правиме муабет за писменост на први на неколку типови на писменост кои според мене се битни. Прво, мислам дека дефинитивно ние треба да правиме муабет за некоја наративна писменост. Ме во совладиме сме го разговарале, ова сторителингот, практично цивилизацијата функционира преку раскажување приказни. Преку раскажување приказни за Господ, преку раскажување приказни за нацијата и така натаму. Меѓутоа, за жал, дигитализацијата или ова постиндустријско време до толку го извитори тој поем што сега овој раскажувањето приказни на кој што децата функционираат или го учат како функционира светот, за жал до толку се комерцијализира од една страна, од друга страна до толку се
Кој збор да го кажам, се е фокусирано на индоктринација, што мораме ние децата да ги научиме, да го сватат светот преку сваќање, како функционира светот преку раскажување на приказни, преку нараците на кој што постои светот. Едната работа е тоа, втора тип на писменост, која што многу битна ние сме, која што нас не се случува, јас сум родител на две деца, 11 и 16 години. Тие веќе функционират на емотивност, тие не пишуваат букви, не пишуваат зборови, не пишуваат, тие користат емотикони, разбирате? Како е вториот дел, како да ги научиме нашите деца да бидат импулсивни, да ја контролираат или да индивната импулсивност или кој збор да го потребам, да ја контролираат писменоста, како импулсите или емоциите со кои што нас општеството не контролира, да ги користат, да може да го сфатат пак околу светот, околу нив кој што функционира. Наредната писменост која што мора да сфатиме, која што мора преку нашиот образовен процес да пробаме да ги научиме децата е како да ви кажам алгоритамска писменост. Оти знаете, ова последниве години она што го сфативме ние научиме дека сме практично сите сме алгоритми. Само не го знаевме тоа и дека сфативме дека светот во кој што влежуваме понатаму дека функционира на алгоритам и ние како луѓе стануваме алгоритми. Мораме тоа на децата да им го објасниме. Мора тие да го сватат светот во кој што функционира, тоа им се случува да си тие и ние во тој свет хакирани. Ние сме несвесни за тоа, меѓутоа мислам дека целта на нашето образование, да, ние со ова господин министр, може цел век прескокнуваме, разговарајќи од една страна за дрва и нафта во образовен систем, се најнаш правиме како идејата за алгоритма и образование да ги споимени со други. Понатаму имаме други дополнителни прашки од писмености, кои ще се страшно битни, ако ме прашат мене, едната страна та финансиска писменост, која мора да научат во дигитален свет како функционира, а другата е та тимска писменост да научат дека во тој свет мора да научиме да работиме во тимови. И на крајот, како одговор на сето тоа, мораме како општество да сватиме дека креативноста ни е единствен начин кој што можеме да излеземе и да се справиме со сите овие предизвици на дигитални, на постиндустријско време. Оти, многу чудно. Знаете, ние правиме муаѓет за фабрики сега, дека ги спремаме нашите за фабрики. Една основниот постулат на постиндустријско време вика там, ако имаш фабрики во која што работат живи луѓе, ти не си дел од развиениот свет. Ти си дел од некој трет свет кој никогаш нема да го фати приклучокот кон новиот дигитален развиен свет. Ние мора тие некои постулати да ги научиме за да можеме да се прилагодиме на времето. Затоа мораме луѓе кога разговараме така пак да пробаме да видиме футуристи, да можеме да го предвидиме како ќе се движат како ќе се движи нашето општество да можеме генерациите сега да ги спремиме за тоа што ги очекува. Ако ги решиме овие работи, мислам на ниво на продукција, она како да ги направиме работите многу едноставно. Мислам дека и со наука за деца го дадовме тоа одговор и со вртелно учинство го дадовме тоа одговор. Меѓутоа тоа е работа која не чека пред нас. Добро. Супер, јас мислам дека ова начно во уште поинтересни теми кои што може да ги продлабочиме во понатамашна дискусија. Јас би се надоврзал како професор на еден од најголемите факултети во Македонија дека имам студенти кои што иако веруваат дека доаѓаат на најелитниот факултет, прво не се писмени, значи голем број студентите не знаат реченица да напишат. Второ, имаме проблеми со медиумска писменост и тоа за жал не е само кај моите студенти, затоа што од она што јас го гледав по тебе училница, мислам дека дури голем број наставници просто си превзимаат слики од интернет без да водат сметка дали тие слики се заштитени со некакви авторски права. И тоа може да биде сериозен проблем и кај нас ако тоа прерасне во некаква национална платформа. А уште повеќе имаме проблем со разбирање на логиката позади тоа, што на англиски би се нарекло некаков computational thinking и зошто е тоа битно и како да се воведе интеракција за да тој под наводници досаден материјал од перспектива на консумент на едукативен материјал се направи да биде поинтересен. Во таа смисла, мислам дека министерката може да не даде увед во некакви препланирани политики, може би Никола Стиков може да каже што се прави на полето на интерактивност, председателе, доколку имате и вие некаков став од вашето академско искуство, слободно споделете го со нас. Па, еве да дам прво збор на Никола или на министерката, како сакате.
видов дека Мила веќе се анутираше, во ред е. Мислам, што се однесува до мене, јас ќе кажам една работа, а тоа е дека мојата перспектива е малку потесна. И тоа е може би плюс или минус. Меѓутоа, во оваа дискусија, јас сум научникот. И секогаш кога размислувам за образование, кај мене има многу поквалификувани кои што може да зборуваат за формата на образованието. И не сакам воопшто да придонесувам каде што има поквалификувани од мене. Од друга страна, мислам дека еден тип на писменост што е многу важна на мали нозе е научна писменост. И дека научниците имаат обврска да им ја приближат науката на децата на начин што е разбирна. И тука дефинитивно интерактивноста што ја спомна Владо има улога, затоа што децата многу тешко учат кога е тоа еднонасочно. Потребно е да се создадат ресурси каде што тие можат да се вклучат, да се чувствуваат вклучено во целиот процес. Драго ми е дека во Македонија Министерството е за образование и наука. Оти веќе и во самото име се кажува дека тие две се врзани. И ние децата ги учиме и биологија, и хемија, и физика, и многу други природни и социјални науки, ама некако ги земаме научниците, тоа остави го него, тој истражувач што е на факултет. И мислам дека јас, како научник, чувствувам обврска да придонесам, да ја развијам таа научна култура, ама да развиеме и ментална физкултура. Тоа е нашата као кетч фраза. Научна култура и ментална физкултура. Натерај ги децата да се чувствуваат ангажирани, натерај ги децата да придонесат во целиот процес и тоа што се обидуваме е ние како една група на научници и волонтери да допреме до сите други конституенти за да создадеме научни содржини кои што потоа децата ќе можат да ги прилагодат, а и да ги употребат, а наставниците да ги прилагодат во наставата. Супер. Министерка, вие во овет од аспект на политики кои што се планираат, може би во некој да вие насоки? Во нашата држава не достига концепција за основно образование и тоа ќе биде фокусот за создавање на концепција и таа концепција да ја спуштиме на ниво на ученик и наставник. Во таа концепција дигиталната писменост од прво одделение треба да биде земена во предвид. Јас сум сигурна дека ќе најдеме сојузници, но ќе најдеме и опозиција која што ќе вели дека тоа не е добро од прво одделение. Но секако дека дигиталната писменост треба да стане дел од формалното образование, треба да си ги премериме капацитетите национални колку имаме потенцијал за тоа и колку широко може да одиме, колка бројна часа би така натаму, но секако дека тоа ќе влезе во новата концепција како еден од предизвиците на нашето основно образование во иднина. Тоа е едниот дел, но другиот дел е дека наставниот кадар, мислам дека и во моментов го чувствува користењето на платформа или алатка како Zoom, да речеме, како двонасочна комуникација. При тоа, создавање на лекција, употреба на слики, кои слики, креирање на содржина, тоа е цела наука. И токму нашиот фокус ќе биде да обучиме што поголем број на наставници, кои што ќе знаат да создадат онлайн содржина, кои што ќе може да пренесе знаење и да создаде интерактивност. Ете, тоа е концептот на трансформација на нашето сегашно образование и на кое што сакаме да го постигнеме, за да кажеме дека имаме учење од далечина кое што дава ефекти и дава знаење. Затоа јас оваа година велам со физичко присуство ќе го валидираме знаењето на ученик на тој начин. Изгледа имаме мал технички проблем. Барем јас, не знам дали ја слушате. Да, председателе, ќе влезете ли вие во вашето искуство да веќе? Мога да кажам, можете што ми имате нешто големи, но мислам дека нема. Не, ни даде повод или мотивација сипе да на оваа тема да кажам да три збора. Значи, јас во оваа дебата сум политичар. Мораме да ги прашаме за било каква трансформација во оваа страна, во оваа страна, да ги прашаме луѓето кои разбираат многу повеќе од нас, политичарите. Во тој дел, како политичар, ја сум отворен да подржам промена на подобро, која ќе дојде од стручни луѓе и која во конечна одлука мене доаѓа како закон, изнесен во парламент, ако е потребна таква законска измена, значи во легислативата. Подготвен сум. Самиот не би се осмелил, не би ризикувал да го има на така добата, бидејќи
Јас сум од овој скус на сестра, јас сум и професор на сестра, се годин на 90, преводувам тука, но тоа јас сум од традиционалните професори во делот на пренесување на знаењето. По мене технику технологија со дигитализацијата сум се служила само за себе образување. Меѓутоа начинот да го трансформираме и да го трансформираме кај студентите е традиционален. Значи, ја во овој момент би се задржал не би дебата и заради јавността, би се задржал на академија кој политичен и кој председател да попиша указ за важење законите, ако е потребно. Не сум сигурен воопшто дека ќе бидат неопходни и нужни законски промени за да напредуваме во оваа сфера, проблемува на практиките во образованието, на самите методи. Затоа се разбира, не треба се кој закон да се сади, да се донесе. Но, да, мораме да направиме сериозен луѓе кои се во неговиот сектор, луѓето кои се на практичното образование, значи кои продаваат. И не би се срамал, во било која друга област, па и тука може да уште повеќе да купам памет и да поберам памет кој луѓе и од мене, да ни кажа, мини корисни практики, кои може ние да ги примениме и согласно со сите предходници. Не е само проблемот во парите или во технологијата. Инаку, не е и во тоа. Јас пред некој ден да не бидам се премногу пресизни. Намерно за гилавност, но бидам разговорил со едно софтски на началец. И кога думите работа, го прошу како да организираме онлайн наставата за ние кои сака и помалите од линија. Се тоа е едно од центрат во Српски обштини, но дори има тука работи за нас, значи одиме према ресурсите, не е само дека не е стело парите, не е стело парите, но мута нешто е парите. Или мене ми треба во овој момент, ми треба набавка на около 250 лаптопи, за да можеме тие луѓе кои нема, тие ученици кои има, да ги обскрбиме со тоа. И треба, ја не сега да се време, за мута мислам да го збруши за оптичка колекција. Ако, например, интернетот дојден во училиштето, треба 200 лаптопи на системот, тоа треба да направиме. И тоа бега се уросовет на мила, тоа таков тип на практични проблеми, зашто не е да мене треба да уросовци и бари финанси, но тоа мислам дека најголем е дел, ајде сега е ковид од тоа, и се сме нас набутани во таа насока, да кажам грубо, да размисляме по-брзо, но тоа и после ковидот ние ќе имаме предвид и со ресурсите, но се согласам дека веројатно се думе со 30% од напредата за дигитализацијата на образованието, ние е резервија, не имамо толку. Имаме тоа ресурси, тука заради имаме тоа немаме тоа добри идеи, добри тимови кои не се ракам да се бреја со муќе и ке бодеме на новите, на најоптималните решени и за држава која нема, кај нема многу пари. Благодарам и јас ќе прочитам уште еден коментар кој што мислам тука одговара. Ирена Петровска вели дека најголемо достигнување на образовниот процес е учениците да научат брзо да се адаптираат на промените и новните околности кои во иднина ќе бидат се поголеми и подинамични. Ако воопшто се успее во ова, имаме квалитетни генерации на иднина. Ако нова се надоврзам со потенцијалните заклучоци од оваа тема, тоа би биле дека практично, јас барем така разбрав, сите овие ресурси за кои што збориме, тоа е само некаква алатка. И многу е битно да ја преминуваме правилно, затоа што ако не ја преминуваме правилно, таа нема да направи добро, туку ќе направи штета. Еве, министерката не поздравува, благодарам за учеството, не беше ново. Да, во ден ви благодарам на поканата. Не беше мило за учеството. И конечно е ние да продолжиме, мислам дека не остана, барем во мојот план, остана само уште една тема и времето кое што го имаме на располагање, мислам дека не дозволува само уште една тема, а тоа е, кога веќе, ги кажавме предизвиците, кога веќе кажавме какви реформи ни требаат и во која функција се тие реформи, тогаш логично би било да збориме сега сите чинители во тој процес на тие евентуални реформи потребни за да се оствари успешна дигитализација на образованието, каква улога има. Па Никола, еве, кој е твојот став? Ти веќе начна која е твојата улога како научник, меѓутоа, еве, јас би можел, например, да те поттикнам со тоа дека доколку се создаде некаков дигитален едукативен материјал, никој мора да провери валидност. И тоа не само валидноста од фактографски аспект, туку валидноста и од педагошки аспект, валидноста и од аспект на медиумска писменост, што би рекол Пеца, валидноста од аспект на алгоритамската писменост, која што може би стои во интеракцијата, која што би требала да биде вклопена во тој медиум. Од друга страна, председателот спомна дека и политичарите имаат и како битна функција да дадат поддршка на тие процеси и да ги идентификуваат најдобрите луѓе и да ги стават да работат. Па Никола, да почнеме со тебе за оваа тема.
Така е, Владо. Значи, ние видовме посебно во ковид кризава дека и науката не е семокна, дека често се прават грешки. Меѓутоа, страшно е кога тие грешки кои што се типични за науката, значи не е тоа исклучок, ние научниците постојано грешиме, па отпосле се поправаме, страшно е кога такви грешки ќе се подкраднат и во наставната програма. Затоа што наставната програма би требало да биде веќе акумулирана, веќе абсолвирана наука. Нешто што веќе го знаеме, да можеме да го представиме како факт и да стимулираме критичко размислување. И ова не сакам воопшто да премине во некоја идеолошка дискусија, затоа што дури и многу поразвиени земји од нас имаат проблем со тоа што заслужува место во наставната програма, а што не. Меѓутоа, кога зборуваме за образование, мислам дека треба да зборуваме за соодветно, одобрено, валидирано образование, кое што ќе ги подкотви децата за нели успешна кариера понатаму. И кој го прави тој ветинг, кој го прави тоа валидирање, не е лесно да се каже. Ама знам дека барем еден од тие што го прави треба да биде човек кој што ја има науката во џеп, кој што разбира како функционира науката и кој што исто така ја разбира неизвестноста и неможноста да се даде комплетно, апсолутно мислење за било што. Моето искуство со македонскиот образовен систем, не само како дете и гимназијалец, туку и сега како визитинг професор на Финки, е дека кај нас е многу тешко да се изрази критичко мислење. Ученикот, студентот секогаш се труди да покаже што јас сакам да слушнам. И дали е тоа точно или не. За жал, науката не функционира така. Секогаш има две страни и потребно е да се развие критичко размислување. Потребно е да се стимулираат децата да знаат дека ништо не е апсолутно. А кај нас, нели, секогаш е, ај да пробам да препишам или некако да најдам начин за да го кажам точното, за да ја добијам таа петка. И мислам дека тука имаме еден проблем во образованието. Не знам како може да се реши, има многу пристапи. Еден што јас го практикував на Финки, што најде на еден отпор, ама мислам дека вроди со плод, е што ги соочив студентите со тоа дека тие не се во натпревар со мен. Туку се едноставно во натпревар еден со други да направат подобро, да се докажат, да направат нешто подобро од своите колеги. А сегашниот систем е, не, јас да ја добијам десетката ако го најдам прашањето, па потоа ќе се натпреварувам со колегите кои ќе стигнам на работа. Тој компетитивен дух е важен. Важен е во науката, важен е во образованието и мислам дека може да се постигне со некои структурни промени и со некакви инсентиви кои што не се поврзани само со тоа ајде петка за да можам да се запишам на факултет или десетка за да можам да најдам работа. Тој надпреварувачки дух е важен и мислам дека треба да се долови со тоа што ќе се стимулираат различни луѓе да им објаснат на учениците што уствари тие учат и зошто го учат тоа. И тоа е по мене многу битно, да. Исто така не е само да се интегрира и кооперативно и компетативно компетитивни форми на учење, туку и да се фокусира на самиот процес. Мислам дека убава илустрација е процесот во кој што ние преведувавме едукативни дигитални ресурси во наука за деца. Некој ќе каже дека тоа е просто, нели си земал некој материјал па си го превел. Меѓутоа, може би убава за јавноста да кажеме, ние внимававме вокабуларот во тие преводи да одговара со тоа што постои во нашите учебници. Внимававме тоа да биде направено од наставници за да тие се чувствуваат пријатно кога еднаш кога ќе треба тоа да го презентираат на своите ученици. Внимававме тоа да биде проверено од научници за да има некако факт и тоа се беше организирано на повеќе ниво. И потоа така спремно го дававме на синхронизација и внимававме начинот на кој што синхронизацијата се одвива да не звучи дека е некој документарен филм, туку дека има некоја приказна која што треба да се пренесе. И тука е многу важно дека соработката беше помеѓу луѓе кои што се волонтери и професионалци кои што знаат како да си ја завршат работа. Научната работа за наука за деца е комплетно волонтерски напор. Страф ми е да спомнувам имиња затоа што ќе заборавам некого. Меѓутоа, имаме три прекрасни истражувачи, сестри, Менка, Бојана и Марија, кои што земаа на себе да ги верификуваат сите тие материјали и да ги одобруваат. Имавме добар тим на луѓе со кои што можевме да се консултираме и целиот тој процес е изненадувачки комплексен, ама резултира со квалитетен производ за кој што ние стоиме. И уште нешто, комплетно бесплатен ресурс, кој што дури и ако сака некој да профитира од него не може заради лиценцата под која што го објавувам. И мислам дека тоа е спораката која што за мене е најважна. Со малку средства и со голем ентузијазам научниците може да дадат придонес. Ние сме тим од некои десетина луѓе, научници, работиме со професионалци, имаме добар продукт, секој е слободен да го користи како што сака. И
тука е вредноста на слободната мисла и тука е вредноста на, нели, ветингот кој што ние му го даваме, некој легитимитет на тоа што понатаму може би ќе се искористи. Може, нас го да Да, секако, секако. Позивам само вас да кажам, зашто мене ми изминува времето, имам на друга врска. Со сама накуса, ова ми бенди са хубава. Ние сме ракли за некој мен, зборко ќе го ставим да решим, да го потребувам кај треба и кај не треба. Или сега бетинг е модерн. Бута, бута, бутата е вистинска, вистинското прашање и предизвик за нас. Ја би го прошел, значи, не станува здрав само за ветингот, за тоа кој ќе даде, не би било рекол количен суд, или та просека што влегува во настарен планни програма, бутна е много видно. Ја мислам дека треба, тоа не се вика ветинг, се вика лиценца, но бутна ние треба да провериме и да преисликаме дали на вистина во оваа земја би требало да има 24 главни факултети и кој се формирал и како формирал приватни и државни университети. Да ви кажа, податок од 2011 година, дека ние во таа измината школска имавме 31 нов факултет регистриран во нашата земја, во Ресана сега. И тоа беше криминал кој се можеше да формира, за жал голем дел од тие факултети и университети, ден денеска се активни, продуцираат лица без знаење, продуцираат дипломи, штанцаат дипломи, значи не говорам само за прва, да зборам за сите, и тоа е тој стравичен пат во македонското образование, кој се случува барем едно 10-15 години назад, и за која мислам нека и штета што нема најповеќе тука, разговаров со претходното днес министри за образование, ние мораме тоа да го правиме, да го подушиме на нов тесос на ревентинки и ревенцирани, на што е неиздржливо. Ова е неиздржливо. Ние имаме луѓе, млади луѓе кои гледаат само каде е полесно и подобро да се заврши, да се само тоа парче хартија. Ја мислам дека тоа не е идеја на образованието. Да, да. Јас исто така се согласувам. Она што овде зборуваме е како, како може би неформалното образование да помогне на формалното, меѓутоа социјална квалитет. Има еден коментар од публика кој што вика дека во основно образование децата треба се натпреваруваат доаѓа делена по столова, прецеп сами со себе, а не со останатите. Меѓутоа, кога се учи низ игра, вие играте против некој друг тим, например, еве, во обична игра на фудбал децата учат како да држат рамнотежа, така? Значи дури и тогаш се учи иако има некаков компетитивен дух. А Пеце, ти си ни, иако се се костира се домаќин, иако е на оваа дискусија дигет, а Пеце, односно Охо, ни даде техничка подршка и практично он е реалниот домаќин. Па како домаќин да ти дадеме шанса да ја заокружиш на сата дискусија, дали имаш нешто што сакаш да кажеш и ти. Добро, јас пак ќе кажам, добро е што после долго време ние на почеток на школска година разговараме за суштина на образование, а не за она што беше со години кога се разговара за образование, кај нас се разговара, тоа е дрва и наставниците не префрлени. Тоа се надевам дека ковидот ни даде шанса малку во суштината на образовниот процес да влеземе, да се занимаваме повеќе со оно што се битни работи, тоа е контентот, тоа е курикулумот, како децата учат и што тоа учат. Така да се надевам дека ќе не отрезне ова малку и како и дека би требало да посветиме внимание на образованиот и генерално од нашиот третман како општество кон образование беше криминален во најмала рака. Толку непочитување кон сопствен образовен процес, како што го покажавме ние како општество, мислам дека ретко кој го има тоа. Така да се надевам дека ќе го смениме тоа се. Па еве, јас ваше да се земам за право, пошто ме предупредуваа дека времето веќе не истече, да пробам, воопшто не е лесно тоа, да ги сублимирам некако заклучоците, и можеме да кажеме дека сакале или не сакале, мораме да направиме реформа во образованието, кој што во себе ќе интегрира многу значена дигитална компонента. Се надеваме дека таа ќе остане и после кризата со која што се соочуваме. А дека за да биде таа реформа успешна, потребно е вклучување на сите чинители. Може би најмногу треба да се фокусираме на наставниците, зашто тие ќе го понесат на себе најголемиот товар и за нив, освен што треба да ги охрабриме, треба да работиме преку градење на политики, преку однос кон нив, така да им го вратиме нивното достоинство, затоа што се тие на вистина битни учесници. Ако немаме нивната подршка, мислам дека џабе зборуваме за било какви реформи. Дигиталните ресурси, било дали се тоа интерактивни или образовни, се само алатка,
доколку тие се користат правилно, ќе имаат позитивен ефект, доколку тие не се користат правилно, а ќе не имаат позитивен ефект, за да се користат правилно, потребно е да негуваме различни форми на писменост, изборевме за цела хиерархија на такви форми на писменост и многу уште побитно да се фокусираме на процесот, на педагогијата, што тие алатки може да ни обезбедат, а се со цел да, да работиме на квалитет на образованието, не на квалитет, не на квантитет, а квалитетот можеме да го донесеме само ако навистина се фокусираме на, на учениците и што тие ќе може да применат и како тие да го применат во пракса, во време кое што, во иднина, во време во кое што ние не знаеме што ќе се случи, како да го применат оно што ние денеска им го раскажуваме како некакви приказни преку кои што треба да изградат собствени искуства. Не знам, и уште нешто за председателот, извинувам. А, се кажа. Покрај желбата да подпишува закон и мислам дека уште една друга страшна можност има. Сепак председателот треба да е светилник, да каже луѓе натаму треба да одите. Имате редката можност да видите тоа, господин председател. Има турка, значи мене во традиционалната улога на топка на нацијата. Значи, ја бегам на голову крста топка на нацијата. Знам да бидам обичен председател. Се согласам, окей, се согласам. Епа, мислам дека ова многу убав крај на нашата трибина. Мислам дека сме во горе-доле во дозволеното време. Ви благодарам на сите за учеството. А трибината се снимаше и ќе биде достапна на, на различни канали на социјалните медиуми. Благодарам уште еднаш. Секој добро.